Електричната енергија не поевтинува, електричната енергија поскапува. Се намали данокот на додадена вредност, тој предлог го дадовме овдека во Битола и тоа беше единствениот начин да граѓаните не добијат повисоки сметки за струја. За жал, до крај не беа подготвени од страна на власта да одат, па решија тоа да го ограничат на една година. Ние предложивме неколку амандмани кои што зависеа практично од цената на електричната енергија, која што секоја година регулаторната комисија ја носи, но за жал повторно не најдоа храброст од страна на владеачкото мнозинство да поддржат ниту еден од тие амандмани, но добро е барем оваа година што ете ќе имаме намалено ДДВ. Јас очекувам еден нов ветар на политичката сцена после локалните избори, ново парламентарно мнозинство и се надевам дека следната регулирана година ова владеачко мнозинство ќе нема можност да манипулира повеќе ниту со граѓаните, ниту со цената на електричната енергија.